Сточарите од Здружението Симентал денеска одржаа протест поради серија од проблеми со кои се соочуваат во производството на месо и млеко. Преработувачите не им гарантираат постојан откуп, цената е прениска, а субвенциите не им се исплатени, рекоа тие денеска на протестот. Целта на овој собир е јавно да го изразиме нашиот револт од моменталните пазарни нарушувања и конструктивното да ги доставиме нашите итни барања до надлежните институции во Скопје. Целосно е несфатливо за нашата држава да се соочува со наводен вишок на домашно сурово млеко и прекин на откупот од страна на одредени млекарници во услови кога домашното производство задоволува едва 60% од вкупните потреби на македонскиот пазар. Проблемот не е фармерите, туку во неконтролираниот увоз на пастеризираното млеко и млеко во прав од Србија, што создава нелојална конкуренција и директно ги притиска преработувачите кои работат со вистинско домашно фармерско млеко.